Магла на Марта Палацези. Магла е интересен детски авантуристички роман. Роман за животот на момчето блатар по име Клеј и изобилството од искушенија што му го нудат животот. Клеј е момче што на 5 години е оставено само. Дете сираче. Принудено на еден поразличен тек, поразличен прозорец кон животот од оној на неговите врсници. Единствени сказалки за преживување во тој период биле кражбата и сиропиталиштето. Но Клеј одлучил својот живот да му мине скитајќи по лондонските улици. Случувањето е во околу 1880-тата година на 19-тиот век, кога тој имал приближно 13 години. Сепак, тој бил посвоен од еден чичко Сал, што привремено го подучувал ова смело момче. Но тука се и пријателите Тод и Наки, со кои, наоѓајќи разнолики предмети кај заматената Темза и продавајќи ги, заработувале, како знаеле и умееле. Целиот пресврт на романот се случува кога во градот се објавува вест за доаѓањето на циркусот, што ќе вдахне дух и боја во градот. Се очекуваат импресивни настапи и фасцинантни животински способности. Но низ сите тие распрснати реклами, на Клеј му боди очи нешто мошне необично. И тоа единствениот останат волк во Велика Британија од тој вид. Една ретка вредност. Токму ова му ги шири погледите за тој чудесен волк. Па започнува потрага за бар малку да ѕирне за тие црвени циркуски шатори. Но ќе наиде на еден суров господин што според неговите груби потези кон волкот и не може баш да се нарече како господин. Ова предизвикува вознемирување на Клеј, што произлегува уште од срцевината. Набргу волкот го нарекува магла, што наликува на еден мистериозен облак, како што Клеј го замислува неговиот крај. Магла е неоткриено битие. Затоа Клеј е во подлабока потрага. Ете, токму ова е прашањето за Клеј, за кое несомнено го дава одговорот. А вие? Проследете ја приказната за момчето блатар и таинствениот волк што туку така му ги замоти размислувањата. Момче од сиропиталиште, ненадеен циркус. Мистично име, мистериозен волк. Илузија од сцени, а еден епицентар. Волкот магла. Интересен спој, нели?